Штипските социјалдемократи до антикорупцијска и државниот завод за ревизија ќе поднесат представки за 5 локални функционери на ВМРО ДПМНЕ во Штип. Представките се против градоначалникот на општина Штип Илчо Захариев, председателот на Советот на општина Штип Владко Миташев, поранешниот директор на јавното предпријатие ИСАР Никола Мицевски, ВД директорот на јавното предпријатие Ангел Бојаджиев и председателот на управниот одбор на јавното предпријатие ИСАР Сонја Тулиева. Представките се иницирани од управниот одбор на најголемото комунално предпријатие во Штип и регионот, кој, како што кажа од СДСМ, повеќе од една година работи незаконски. Најголемото јавно предпријатие во Штип, јавното предпријатие ИСАР, од 2013 година функционира незаконски, со управен и надзорен одбор со изминат мандат. Поради нелегитимниот состав, одлуките на ова јавно предпријатие се незаконски, со што се отвара сомнеш дека на незаконски начин се потрошени големи суми пари на граѓаните. Поради ова, СДСМ бара преиспитување на сите досега донесени одлуки од нивна страна и итна седница на Штипскиот совет со една единствена точка – избор на членови на управниот одбор на ИСАР. Но од Штипскиот совет, чија надлежност е изборот на членови на училишни и управни одбори, велат дека вината за ИСАР е партиска, а не општинска. Советот и председателот на Советот имаат испратено барање до политичките субјекти и немаме повратно добиено ништо, односно председателот на Советот и самиот Совет нема добиено предлози од самите политички партии за именување на членови на управен одбор во јавното предпријатие. Најпрво треба да поминат на матична комисија за избор и именување и потоа на самата седница на Совет. Кога се испратени тие барања, колку време? Па некаде 4 до 5 месеци. Ниту една од политичките партии нема испратено нивни предлози. Инаку управниот одбор на ИСАР брои 9 членови со месечен паушал од околу 50 евра. Нивното работење предпријатието годишно го чини околу 5500 евра.